Македонија го доби првиот фестивалски парк посветен на најстариот македонски фестивал на забавна музика Макфест, лоциран во строгиот градски центар. Макфест е значен фестивал за Штип. Макфест е фестивал кој практично ја спаси македонската забавна музика и заслужува да има еден парк на Макфест. Овде сите они кои победува на последните 31 Макфестовски изданија ќе имаат свој символ, своја плочка каде ќе се одржи кој бил победник. Фонтаната која нормално ќе блешти секој ден ќе биде во музиката и со музиката на победниците на Макфест. И убедени сме дека Штипине ќе уживаат во овој проект. Верувам дека целиот амбиент со амфитеатално решение ќе овозможи да имаме многу културни настани овде. И лично мислам дека Штипине ќе им се допадне овој проект и сум убеден дека генерациите и младите и средните генерации и постарите ќе уживаат во тоа што е направено. Проектот Штипските власти го реализираа со собствени средства од Министерството за локална самоуправа, Бирото за рамномерен развој и Источно-планскиот регион. Неговата вредност е 120 000 евра.